Благодарност пред се до медиумите кои што дадоа поддршка на настанот. Со огромна чест и задоволство го најавувам петтиот по ред Summer Comedy Marathon 2023. Започнуваме од 22 јули до 13 август. Имаме вкупно 21 шоу. Некои од шоата се веќе познати на публиката, стандардни, меѓутоа секако во обновена и нова форма. Исто така имаме и гости. Пред се на почетокот би сакал да се заблагодарам на нашите поддржувачи и спонзори. Благодарност до градоначалникот на општина Охрид, господинот Кирил Пецаков, општина Охрид секако, нашиот верен поддржувач Охрид Ньюс, П Логистик, Лонч Бар Ноа, Летна бавча Канео, гостилница Боем, Субклуб Охрид и секако софтверската компанија Укион, која се погрижи за нашата нова веб страница за продажба на билети, hhh.mk, да функционира. И нормално да не заборавиме главниот виновник за дизајнот на комплетниот PR, повторно оваа година, Rogue Brush, односно Јане Наумовски. Започнуваме со шоуто кое е доста познато на охридската и пошироката публика, Импровокација. На 22 го отвараме маратонот со едно од нашите омилени шоуа, Импровокација. Понатака, исто така, публиката ќе има прилика да погледне исто така шоуто Two Mothers Brothers, кое што оваа година заедно со мојот драг колега и брат Стрезо Стаматовски веќе 10 години ќе прославиме оваа година. Понатака имаме премиерна изведба на новото шоу на Тино и Атанас, кои се доста познати на пошироката македонска публика. Шоуто се вика Трансакциона анализа. Исто така имаме и едно поголемо шоу оваа година, кое ќе биде изведено на сцената на Долни Сарај, Best of Balkan, шоу во кое што ќе имаме гости од Србија и Црна Гора. Значи, ни гостуваат Александар Перишиќ, Срџан Олман, Никола Силиќ, Андреа Дабановиќ. Ја повикуваме нормално публиката да ги проследи сите шоуа, би сакале, не е нормално дека не ќе можат да се проследат сите, но имаме доста квалитетна понуда оваа година. Исто така, чест и задоволство ми е да најавам шоу на локалната сцена, Comedy Jam, исто така и црн хумор и роуст со екипата која што започна од самото оформување на Summer Comedy Маратонот. Никола Братучет Силјановски, Зоран Донев, Јован Цветковски и Илија Богдановски. Екипа за која што ми е особена чест да ги најавам, затоа што како што растеше приказната на Summer Comedy Маратон, така и тие растеа во својот квалитет. Самите понатаму ќе кажат од нивен аспект. Исто така имаме гостин од Куманово, Мирослав Петковиќ, со неговото шоу Кабаре Кабает. Имаме исто така доста голем број на женски артисти, Girls Show, Надица Петрова, Ангела Стојановска, исто така имаме гостинка од Мексико оваа година, значи шоуто нејзино ќе биде секако на англиски, Лаура Лопес. Исто така имаме и две гостинки од Америка, Ерин Крауч и Габи Лукас. И со особено задоволство би сакал да го најавам шоуто на мојот личен пријател, соработник и, можам да речам слободно, брат, Џими Цапас, кој доаѓа од Грција, човек кој што веќе има интернационална кариера. Ги поканувам сите кои што можат да го проследат секако сите шоуа и неговото шоу, затоа што станува збор за еден неверојатен талент, човек кој што импровизира на сцената до невозможни размери и прилично ќе внесе една свежина во ова издание на Summer Comedy Маратонот. Отприлика ова е во однос на програмскиот дел. Се трудиме секоја година програмата да биде што побогата и да биде што поинтересна и полека полека да растеме и фестивалот да добие сериозен, веќе почнува да добива сериозен интернационален карактер. Морам да се заблагодарам на Джезин, култното место каде што се наоѓаме сега, култното место во Охрид и во Македонија, кое што е познато и пошироко, кое што ни овозможи да имаме еден, да речам, свој дом, свој клуб, каде што можеме да растеме и да се развиваме како артисти, затоа што ова што го правиме е тотално од независен карактер. Значи, буквално екипата која што стои за целиот маратон, со свои сили, со свои контакти, пријателства, со поддршка од наши пријатели, другари, познаници, успеваме некако да организираме, да направиме 21 настан секое лето. Толку од мене, сега би сакал господин Филип Ангеличин Жура да каже збор два околу тоа каде може да резервирате и слично. Фала, Никола. Значи, како што кажа Тодоровски, ово интернационално шоу веќе петта година се го работиме маратон со рекордни 21 ден комедија. Меѓутоа, новина е и тоа што прв пат годинава сме и на четири сцени. Значи, шоута ќе бидат покрај во Джезин во клубот, уште три други сцени. Тоа е матична наша сцена во театарот, каде што ќе се игра Импровокација, значи мала сцена на Народен театар Охрид, дискотеката Ребел и за најголемото шоу по обем, значи за балканското шоу, е сцената на Долни Сарај. И новина уште една, како што спомнавме, е нашиот нов сајт кој што го лансиравме пред некое време, каде што ќе можат, значи, hhh.mk, каде што ќе може нашата публика да си ги купува картите онлајн. И покрај тоа, може да се купат и да се резервираат на телефонскиот број 075 283 066, тој веќе добро познат нашата публика. Значи, воведуваме онлајн продажба на карти. Ви благодарам. Јован Цветковски. Фала ти, Жура. Благодарности од мене за присуството и на медиумите и онака, многу сум задоволен и мило ми е што сум дел од оваа екипа. Веќе 5 години со маратонот, нешто малку повеќе од кога почнавме сите заедно да работиме баш на оваа маса овде во Джезин. Буквално како што кажа Никола, локалнава екипа, банда си растеше заедно со сите маратони, со сите шоа преку година кои што ги работиме на некој начин што и ни е припрема за едно вакво издание. И јас сум чисто многу задоволен и среќен што од година во година се гледа како нивоата се креваат на една ваква манифестација, особено оваа година и од првата година ентузијазмот и ентузијазмот се крева, особено како што се почна со многу денови баш маратонски да се терат сите работи, е навистина голем предизвик и од сите работи од моје искуство што сум ги правел, ова е најголем предизвик, ама и кога ќе се исполни, да кажам, дава најголема сатисфакција од сите работи кои што можеш да ги правиш. Така што и од моје име ги повикувам сите кои што се заинтересирани, веќе добро знаете каква е енергијата и атмосферата на нашите шоа, да си резервирате карти, да си купите карти онлајн, да го посетите сајтот, да ги посетите колку што можете нашите шоа, пошто мислам дека ова ќе освежи тоа лето во сите тие работи во Охрид, сега што знаеме во овој период како се организира, што се организира, ова е баш еден маратон кој што ќе го освежи градот баш како што треба. Фала. Ајде. Следеќи. Јас? И од мене една благодарност до медиумите што не поддржаа, што дојдовте во Џезин. Јас би сакал да се обратам и како страна на вработен од Џезин. Овдека сум веќе 18 години и сакам да се заблагодарам до сите досега вработени што беа дел од маратонов, што ги послужија луѓето кој што треба, што беа културни, знаеа како да работат. И исто така и како дел од екипава, многу сум благодарен на публиката што не следит, што не пратит, гледат како растиме и сваќаат дека тоа што го правиме ние не е воопшто лесно, напротив, многу е тешко и сваќаат дека треба да не поддржат, идат на настани. И исто така многу сум горд на ова Summer Comedy Marathon, затоа што сум дел од самиот почеток, веќе петта година сме заедно, имаме направено многу настапи, многу, многу убави случки, дури ни короната не не задржа, успеавме во таа кобна 2020 година да направиме неколку настапи. И се надевам дека од овде само ќе одиме нагоре, ќе имаме уште поголема публика, уште позлучни имиња ќе ни дојдат на гости, ќе направиме овој град да живее со комедијата заедно. Толку ми. Братуче, Благодарност и од мене за учеството, поддршката сите, цела екипа овде, уствари. Цела екипа од 5 години веќе, Јовче, Коле, Жура, Ико, Зоки. Исто и публиката е многу интересен момент што го препознават, значи, од пред, да речеме, 5 години до сега, континуирано како се зголемува бројот на посетители, на гости, на публика, како растиме ние, притисокот како е да се бориш на сцена, да бидиш исто во овој маратон, мене ми е голема чест да настапам исто, да делиме сцена со имињата од Македонија, пошироко, Џез, култното место овдека. И тоа е тоа, благодарност, тоа е. Би сакал да се заблагодарам исто така на Владимир Трајановски, кој што беше нашиот дизајнер на почетокот на фестивалот и кој што е автор на ова прекрасно лого, кое што се надевам дека ќе стане синоним за насмевки и за убавина.